Драги наши јавен представници, во следниве неколку чекори ќе можете да видите како да ја промените вашата лозинка. На почетната страна avoncosmetics.com.mk одберете го полето логирес. Во следниот чекор внесете го вашиот представнички број, лозинка и одберете логирес, пошто се отвара страната од вашиот Avon профил. Од десната страна во полето информации одберете го полето, кликни тука за да ја промените лозинката. Во следниот чекор се отвара следниот прозорец. Во означените полења внесете ја новата лозинка, потврдите ја во следното поле и потоа внесете подсетник, 4 знаци од вашата лозинка и потоа одберете смени ја лозинката. Честитаме, успешно ја променивте вашата лозинка. Ви благодариме што одлучивте Avon да биде вашиот прв избор за козметика.